Добре дојдовте во последното ноемвриско издание на Добра земја. Есента веќе длабоко навлезе на Балканот, нова добро и убаво парче земја Македонија. Затоа, на почеток на оваа емисија, ќе видиме што препорачуваат агрометеоролозите. Но, за се останато, погледнете што следи. Не можеме да се исклучиме од тоа дека никогаш нема да постојат одредени инциденти поврзани со храната, значи нив ги има и веројатно ќе ги има и во иднина. Целу Чинакрија број над 120 домакинства, а ретко дали има 5% што не се занимава, значи 95% се занимава со лозарство. Красните растенија со самото нивно засадување не се доволно прилагодени и тие може да умрат. Како и секој пат, и овој пат ќе ве запознаеме со вестите што се однесуваат на земјоделството кај нас и на руралниот развој. Преку програмата за рурален развој ќе бидат поддржани 134 проекти во 72 општини. За оваа намена се предвидени 1,45 милијарди денари, што е највисока поддршка досега за локалната самоуправа. Сите 72 општини кои што аплицирале ќе добијат поддршка за еден, а некои и за два проекта. Според Тони Димовски, директорот на платежната агенција преку која ќе се реализираат средствата, проектите се однесуваат на подобрување на квалитетот на животот во руралните средини, на обнова на развојот на селата, како и за зачувување на традиционалните вредности. Новиот закон за земјоделски задруги, односно задругарството и окрупнувањето на земјоделските парцели, се представуваат пред земјоделците од заменик министерот Зоран Конјановски. Тој посочува дека со него земјоделците ќе имаат поголеми придобивки и поддршка од државата, а исто така полесно ќе ги пласираат производите. Конјановски појаснува дека согласно плановите на владата, менаџерот на задругите ќе добива плата од страна на државата во првите 5 години, и тоа во првата година цела плата, во втората година 80%, во третата 60%, во четвртата 40% и во петата 20%, кога се очекува задругата веќе да застане на здрави нозе. Поволности се најавија и во набавката на механизација, каде што од државата ќе има повраток на вложените средства во висина од 90%. Околу 100 бизнис организации кои даваат поддршка и услуги на мали и средни предпријатија во сточарството и растителното производство се дел од транснационалната база на податоци, креирана во рамките на проектот Агростарт. Ова е многу значајна алатка која ќе помогне на организациите кои што даваат поддршка и услуги да се подобри нивната комуникација со малите и средните предпријатија во насока да се најдат соодветни добавувачи на услуги и производи. Транснационалната база на податоци вклучува податоци за организации со комплетна понуда од целиот вредносен цинџир во секторите сточарство и растително производство од 7 држави вклучени во проектот: Албанија, Македонија, Бугарија, Грција, Италија, Романија и Словенија. Во базата има податоци за добавувачи за семе, за добавувачи за иновативна технологија, добавувачи на градежни материјали за изградба на објекти во растителното и сточарското производство, логистичка поддршка, маркетинг агенции, велат од Федерацијата на фармери. Според Федерацијата, со оваа база на податоци, добавувачите ќе ги промовираат производите не само во своите матични држави, туку и во другите држави и ќе помогне на малите и средни предпријатија во наведените сектори да ги пронајдат вистинските бизнис организации кои ќе помогнат за развој на нивното производство. Базата на податоци се наоѓа на веб страницата на Агростарт. Лозарите од Тиквешија повторно очекуваат покрај субвенциите да добијат дополнителни 2 денари поддршка за килограм грозја предадена во некоја од домашните винарски визби. Имаме позитивни сигнали дека и годинава државата ќе извои средства за дополнително субвенционирање. Очекуваме поволна одлука на нашето барање за дополнителен стимул од 2 денари за килограм грозје, изјави председателот на Регионалниот сојуз на лозарите Агротиквешија Љупчо Аризанов. Тој додаде дека активно се работи на терен за што побрза исплата на грозјето од страна на винариите. Почна откупот на тутунот. Првите тутунопроизводители оваа недела го предадоа својот род. Тие ја оценија годината како добра, но за медиумите велат дека стравуваат дека нема да им се вреднува трудот.
Во Струмичко беа засадени 17.000 хектари, но заради временските непогоди приносите се на ланското ниво – 3.000 тони. Од Сдруженијата на тутунопроизводителите очекуваат сезоната да биде успешна, иако сметаат дека просечната откупна цена ќе биде повисока за најмалку 5-8%, колку што е наведено во договорите, сметајќи на повисокиот квалитет и конкуренцијата меѓу откупувачите. Од некогашните 6 предпријатија, годинава во откупот влегуваат 10 фирми. Иако се очекува вкупното производство да изнесува 29.000, на монополите им требаат скоро 35.000 тони тутун. Според она што беше посочено на неодамнешната средба во ресорното министерство, откупните компании се подготвени за откупот и најавија дека ќе ги преземат договорените количини, но и дека целосно ќе се придржуваат до законските прописи. За време на откупот, надлежните институции ќе бидат целосно координирани, со засилени теренски контроли, како и комуникација со откупувачите и тутунарите. За неправилностите при проценките, тутунопроизводителите можат да го информираат Државниот инспекторат за земјоделство. Па еве да подсетиме што оттаму ни посочија за добра земја. Би замолил сите тутунопроизводители, во иднина сега ќе почне редовниот откуп на тутун. Доколку имат забелешка на проценката на квалитетот, веднаш спорната бала да остават на откупното место и да повикат второстепена комисија, или да се обратат до инспекторатот, и јас би го кажал бесплатниот телефонски број, на кој не мора да кажат ни име, ни презиме за било каква дојава, 0800 11 000. Ние како инспекторат веднаш, в истиот ден, ќе го посетиме тој откупен пункт, заедно со комисијата, да видиме дали се оштетени производителите или не. Ќе кажам само една работа, дека не држи мислењето дека ова година е нереална проценката во раниот откуп заради тоа што ние ова година имаме 4 денара повисока цена. А цената се дава врз основа на проценката и класите. Тоа е директно поврзано едно со друго. И ако минатава година во раниот откуп имаме 157 денара по килограм предаден тутун, ова година имаме 161. И уште еднаш да напомнеме, во раниот откуп изузетно мали количини се дадува од прва класа, што значи 161 денар е просечна цена, но не е влезена и првата категорија, најдобрата класа или најубавиот тутун, тутунопроизводителите си го чуват да го предадат во овој период, кога е и редовниот тутун. Управата за храна и ветеринарство, која што ја оценува безбедноста на храната која што стигнува на нашите трпези, оценува дека генерално јадеме безбедна храна. Меѓутоа, иако производителите во Македонија ги почитуваат стандардите, извесни инциденти имало и ќе има, како и секаде во светот. Инциденти поврзани со храна има и тоа не е случај само во Македонија. Директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство, Дејан Рунтевски, за добра земја вели дека храната која што се нуди на граѓаните во Македонија поминала неколку степени на проверка и дека е генерално безбедна. Се испитува и тоа што е произведено и тоа што е увезено. Храната во Република Македонија од аспект на надлежностите на Агенцијата за храна и ветеринарство на Република Македонија е безбедна бидејќи постојат неколку степени на контрола на истата, зависно тоа дали е храната од увоз, дали е храната од домашно производство, меѓутоа во сите тие сегменти во одредени пунктови, во одредени точки постојат контролни механизми кои што треба да гарантираат дека храната која што се увезува, продава, произведува во државата е безбедна. А меѓутоа мора да бидеме свесни дека се работи за една огромна материја, за една огромна количина на храна која што дневно се внесува во државата, се произведува, се тргува, така да не можеме да се исклучиме од тоа дека никогаш нема да постојат одредени инциденти поврзани со храната, значи нив ги има и веројатно ќе ги има и во иднина. Меѓутоа поентата е да постојат одредени контролни механизми да се извлечат поуки за да во иднина не се случуваат такви работи. Освен тоа што се испитува тоа што се произведува, агенцијата ги проверува и прехранбените производи за луѓето и за животните во земјава, уште на влезот во државата на граничните премини. Нашите инспектори се присутни на сите гранични премини, на два гранични премини имаме 24 часовно присуство, онаму каде што е утврдено дека постои најголем проток на стоките. Секоја пратка на храна, без разлика од тоа дали се работи за храна од животинско потекло или храна од неживотинско потекло, се контролира од страна на нашите инспектори таму. Најпрво се врши документарна контрола на пратката, значи да се види дали пратката ги има сите оние документи кои што се необходни за влез во државата. Од документите меѓу другото се и доказите за здравствената исправност или лабораториски тестирања.
кој ќе се заврши документарниот чек, се прави преглед на идентитетот на пратката, значи да се види дали она што влегува во државата навистина соодветствува на документите кои што ја пратат пратката, и врз основа на анализата на ризик, дали од кој тип на храна се работи, каков е ризикот поврзан со здравјето на луѓето, се земаат одреден број на монстри. Значи не се земаат монстри од секоја пратка, што е нормално, никаде во светот тоа не функционира така. Меѓутоа, се врз основа на анализата на ризик, повторно ќе кажам, се земаат монстри и истите се испраќаат во една од лабораториите кои што работат по договор со Агенцијата за храна и ветеринарство, и во зависност од резултатите се постапува со пратката. Вообичаено, кога се земаат монстри, се издава едно решение за забрана за пуштање во промет на пратката, се додека не стигнат резултатите. Доколку резултатите се во ред, пратката се ослободува. Доколку не се во ред, увозникот има право или да ја уништи тука пратката, или може да ја врати назад, се разбира доколку има согласност од земјата извозник. Агенцијата за храна и ветеринарство ги презема ингеренциите од некогашната дирекција за храна. Тука е вистинското место за прашањето колку македонските компании ги почитуваат стандардите. Па нашите домашни компании се трудат да ги почитуваат стандардите, ние генерално сме задоволни, меѓутоа пак ќе кажам, се работи за една широка палета на производи, се работи за еден огромен број на субјекти кои што се под контрола на агенцијата. Последната бројка беше дека некаде околу 11.000 оператори со храна подлежат под контрола на Агенцијата за храна и ветеринарство, што е навистина една огромна бројка, и ние не можеме во секој момент да бидеме секаде присутни, така да можно е да се случи од време на време или да се појави оператор кој што не ги исполнува, не ги почитува стандардите. Меѓутоа, генерално како општа слика, компаниите домашни се трудат да ги почитуваат стандардите. Доказ за тоа се големиот број на наши компании кои што успешно извезуваат храна на европските пазари, кои што важат за најстроги практично во овој дел. Неодминливо беше прашањето за генетски модифицираната храна, односно тоа што неодамна ја стави оваа агенција во фокусот на јавноста. Правилниците во кои беа споменати генетски модифицираните организми. Според нас една непотребна прашина, бидејќи се работеше за правилник кој што го пропишува начинот, постапката и условите за ставање во промет на генетски модифицираната храна, кој што во себе содржеше заштитни и контролни механизми кои што требаше да го спречат практично своеволното пуштање во промет на тие производи. Меѓутоа, ете, социјалните мрежи реагираат, нешто од незнаење или нешто од некои други мотиви, и владата во овој сегмент донесе една одлука да се избегнат сите тие можности за влез на ваква храна, да се направат измени во Законот за безбедност на храна и Законот за безбедност на храна на животни, каде што практично ќе се воведе забрана за пуштање во промет или увоз или производство на генетски на храна произведена со генетски модифицирани организми. Законот е веќе во собранијска процедура, го помина првиот круг, значи сега е на второ читање. Ние во меѓувреме донесовме решение за повлекување на овие правилници кои што ги донесовме. И секако, разговорот го почнавме со генерална оценка дека храната во Македонија е безбедна, но и дека постојат одредени инциденти. За спречување на инцидентите, за жал или за среќа, секогаш е тука казнената политика. Таа ја подкрева свеста или поточно совеста. Но практиката покажала дека некои мерки мора да се заострат и се заоструваат. Казнената политика влие врз подигнувањето на свеста, меѓутоа ние како Агенција за храна и ветеринарство до сегашната практика не сме задоволни во тој дел, бидејќи дојдовме до сознание дека казнената политика во тој дел е блага и не овозможува соодветно санкционирање на прекршителите. Меѓутоа, законот беше донесен уште од 2010 година, кога постоеше едно мнение дека сепак треба да се намали казнената политика, да не ги кочиме практично, да не ги претерано да ги оптоваруваме бизнис субјектите. Меѓутоа, фактот покажа дека е потребна промена на оваа прекршувачна политика, и ние веќе тоа го правиме. Очекуваме најдоцна за неколку недели да го пуштиме, да ги пуштиме измените на Законот за безбедност на храна во собраниска процедура, каде што едни од главните промени ќе биде токму во прекршувачната политика. Правиме нова градација на прекршоците, правиме намалување на оние прекршоци каде што согласно претходниот закон беше предвидена едукација на прекршителите, бидејќи стана јасно дека за одредени прекршоци
не е целисходно вие да правите едукација, нема потреба, туку треба веднаш да изречете прекршочна мерка. Така да, пак ќе кажам, во финална фаза сме, очекуваме до крајот на месецов да го пуштиме во собранијска процедура и од идната година веќе настапат на силови измени. Општина Василево географски се наоѓа на север од Струмица, од Струмичкото поле. Таа висина, таа надморска висина, е идеална за лозаро овоштарите. Екипата на Добра земја беше во селото Чанаклија. Па еве ја сликата од таму. Лозата е најзастапена во регионот на Огражден. Тука е традиционална, но последните години е се поприсутно и овоштарството. Цените за откуп на овошјето и помошта од државата за овошни насади ги надополнија климатските фактори, бројот на сончевите денови и надморската висина која не дозволува така лесно да падне слана. Овој регион е во делот на општината Василево. За оние кои не знаат, тоа е север од Струмица. Од селото Чанаклија се гледа Струмичкото поле. Чанаклија број околу 120 домаќинства, а 95% од нив се занимаваат со лозаро-овоштарство. Сепак, во селото има само двајца регистрирани земјоделци. Еден од нив е Војо Прцевски, индивидуален земјоделец. Во Василево и во овој крај сега се заоруваат, есенско заорување се прави на лозовите насади и на овошните насади. Има ли пласман за вашите производи? Па сега сме почетници и за почеток значи има, за понатаму ќе видиме. Што е предноста да се биде регистриран земјоделец? Па има големи предности да бидеш регистриран земјоделец, па сите бенефици од државата ги користи, може да ги искористиш. Исто за пласман за кој треба да го пласираш производ, имаш поголема предност и многу работа има, значи. Користите ли некои од програмите, како што се субвенции, како што се ИПАРТ програмата, како што се оние обуки што се во Федерацијата на фармери? Па до сега јас ги веќе сите тако ги имам искористено. И од почеток и од руралниот развој, и субвенции, и премии, и се. Значи, и тоа е значи, поголема предност, што си како регистриран земјоделец, значи, можеш по-лесно да ги добиеш тие средства. Колку мина од ова е село Чанаклија? Да. Колку мина од село Чанаклија се регистрирани земјоделци? Па само имаме двојца сме регистрирани земјоделци. Рековте дека сте само двајца регистрирани земјоделци во село Чанаклија. Во разговор со другите, со селваните, со жителите од овдека, дали можете да ми доловите што се нивните размислувања, зошто не се регистрираат како земјоделци? Тоа по моје мислење дека сите избегнуваат од дека ќе има, ако сте регистриран земјоделец, ќе има трошкови, ќе има давачки многу и дека за самите себе дека ништо нема да остане. Тоа е нивно мислење, јас како што сум проценил. И јас сам за себе сум си одлучил дека треба да бидам регистриран и да бидам, значи, посигурен во земјоделието. Размислувате ли за окрупнување? Па за понатаму размислуваме за окрупнување, само малку ќе ни фане земјиште. И сега размислуваме, значи, пак да поднесуваме да може да земеме, да конкурираме за земјиште. Дали издружувањето функционира во Чанаклија? Па, издружувањето баш сега во Чанаклија не функционира. Така, значи, и обшто да се преговара нешто да може да се функционира, али сега за сега е замрено, нема, не функционира доволно. А правиме напори за да може да функционира, правиме напори со други села да може да се издружуваме. А така ние, како двојци тука, кединки, не можеме нешто да направиме во селото. Добро, вашите парцели се изорани, гледам дека сте поставиле столбови, гледам дека работите систем капка по капка. Да, систем капка по капка поставен. Има поставено и столбови ќе се става, значи, конструкција за ставање на мрежа за од невреме за од град. Исто така, значи, за од висока температура пред летниот период. Дали сте го осигурале вашиот имот? Да, се е осигурен. Значи, оне за тие 5-6 години нонстоп го осигурувам. Целото земјоделешно и лозарство и овоштарство. Бидејќи државата помага, дава 60%, значи, од субвенционира и е исплатливо. Ако не сум субвенционира, значи не е исплатливо, значи, да осигуруваш како самостален.
Војо вели дека би сакал како што тој го наследил Лозарово овоштарството, оваа фарма да ја остави на следните поколенија. Многумина тука би сакале фармерството да го развиваат како семеен бизнис. Сепак очекуваат државата да помогне за младите образувани кадри полесно да се одлучуваат да останат во семејниот бизнис наместо да заминуваат од селата, па и од државата, ги пренесува размислувањата Павле Крстев, земјоделски инженер. Да произведуваме тука и да има една екзистенција за нашите деца, за нашите семејства тука да произведуваат. Може ли на процека да направиме колку обработлива површина има овде, колку обработена површина има овде и колкав капацитет има некој просек да направиме на она што е произведено? Под Лозарово овоштарство, па сега со последните проценки што вршивме со за легализацијата на земјишто под лозови овошни насади, ги сметавме околу 300 декари што има на државно земјиште, плюс што има на приватно земјиште, тоа е околу 500 декари. Колку принос имаше бил? Приносот беше задоволителен, 2 тона од декар или 20 тона од хектар беше идеално поради нели временските услови, добрата агротехничка мерка, мерки што се презима, сите услови, цената беше, како ти кажам, не баш идеална, затоа што сите типуваме и на 2 денари од државата субвенции, но сега во последно време слушаме дека овие 2 денари државата нема да ги даде. Еден апел до државата да не ги укине тие 2 денари, затоа што ние на тие 2 денари се нели очекуваме да ни ги покрие трошковите, иначе со субвенции, само субвенции на некој начин се почна да се шире тај семеен бизнис. Во Чанаклија се чини фармерите имаат личен агроном. Павле своите стручни знаења ги споделува со сите кои што тоа од него го бараат, за резидба, околу заштитата, за било кои други агротехнички мерки. И вели, тие што го послушале, навистина имале поубав рот. Кога се собираме вака на обични собери или вака обични разговори со лозарите, од интерес што сакам да ја помогнам, ме подпрашуваат како ова да го направам, дали е по-добро со ова ѓубре да одиме, кој комбинација ќе ни препорачаш ти како стручно лице или како е подобро на кој начин да извршиме резидбата, кога да ги обриме, кога да завориме. Јас несебично со гордост им укажувам, не сега, сега нема услови, тога и тога ќе ги обрите или тога ќе ги заворувате или најдобрите услови им препорачувам. И околу заштита кога е, значи треба се прати значи временските услови, климатските фактори за развој на фитопатогените габички. Значи тука за пламеницата, пепелницата, гроздите молци, значи овоштарството што се крушките болви, има лисни вошки, јаболков стров, јаболков молица, значи се има и овоштарството одредени болести, монилијата, најбитно е во овоштарството монилијата да ја спазиме, иначе голем проблем ќе ни направи. Има ред други работи, значи кои треба да му укажеш. Моите стручни совети што ги давам, а може се виде и од самите лозови насади. Значи дека што сум инсистирал со заштита, со агротехничките мерки, да кажем со ѓубреница, значи кој ѓубре е применето под мој совет, значи на тие лозија дека е добро заштитено и добро нахрането на ѓубрено лозито, листата ето ноември сме веќе, средината на ноември, листот още не е паднат. А тие што се посиромашки на ѓубре, нели комбинациите зависи и слабо заштитени, листот им е паднат веќе уште во октомври месец. Гледаме дека веќе средината на ноември, а времето е се уште релативно топло. Што тоа значи во поглед на овошките? Сега е опасно, не треба прерано да се отпочнува со закројување на овошките. Треба да се чека листот да падне, значи вегетацијата тотално да се опре. Овоштарството сега најбитно е, значи тие што планираат да подигаат нови овошни насади, да ја припремат површината со регулување ако се работи за поголеми површини или орање со еден плуг на помали површини, бидејќи тука со полесна механизација се води на помали површини, длабоко орање со еден плуг што може подлабоко припремање, рамнење
И најдобро за садување на овошни наследи е сега есенскиот, зимскиот дел, да може подобро да се прифатат растенијата и напредат така прифатени, навреме да почнат да развиват, значи да почнат да допуштат лисни папки, цветни, така, значи да почнат да развиват. Додека вие го гледавте последното издание на Добра земја во саботата, екипата на Добра земја дојде во атарот на Струмица, во атарот на село Велјуса, Струмичко. Под нас се гледа Струмичко поле, а ние сме овдека за да видиме како со здружени сили се одледуваат овци и кози. Двајцата пријатели со здружени сили кои што гледуваат ситен добиток, кози и овци, Киро Мавров и Панде Соколов. Од кога се занимавате, велите дека е ова семеен бизнис, од кога се занимавате со одледување на ситен добиток? Јас се занимавам, има 26 години веќе и наследство е од старите. И добро сега кој сака да гледа, може да гледа, сега се исплаќа. Само не ли тешко е, закажаваме за пласмано е тешко, да се продава, нели, кој ќе дојде за гнинда. Иначе може да се гледа, добро место има сегде, кој сака може да одгледува. И вашите стари заедно одгледувале, да. Заеднички и со заеднички сили имале стадо, нели? Да. Да. Значи, може да направиме еден, бидејќи долги години сте со овој бизнис, не сте од сега. Може ли да направиме една споредба за воопшто овчарството и козарството, како било, а како е сега? Како било сега и малку по-лесно, ама треба да има народ начин да го гледат, да има да помош да има. Да има помош, без помош не би, не се гледат. Треба стоката помош да има. Таа е работа. Во однос на помош, дали ви помага некој во со совети, со медицински, во однос на ветеринари, во однос на храна, прехрана, совети, во однос на, нели, дали има јагниња? На нас ни помага ветеринар што се од Струмица, нели? Што ни са, има матични лекар, нели? Они ни помагаат на нас за се, за лечење, за храна, било што со се они ни помага. И сега сме задоволни со нив. Од таа страна, нели? Нема што да кажам за нив, добри сме се. Јас со работам, ја зема лекови од нив, земаме други прашкови што треба, се од нив земаме и до сега сме задоволни од ветеринарната сега. Оти сега не може да бегат, затоа не има матични лекар, може да дојде кај нас. Поран не можеш. А сега врзе може да има договор направен со нив. И задоволни сме сеги. Киро, ви те прашал, колку имате стока? Колку овци, а колку кози? Овци има три, овци има заедничко, заедничко ли кажа? Заедничко. Заедничко има 80 овци и 35 кози, 40 по право, 40 кози. Имате ли намера да се укрупнувате? Има. Има намера да изголемаме, само што нели да, ако добиеме, нели, млади, да ги продноваме, оставаме тие млади. Наставам. Што ви е основен бизнес? Производство на млеко или производство на подмладок? На подмладок, мислам, јас тим да, тука. Да, на подмладок најдобро сега, да, не, после исплаки, но дава субвенции, нели? Субвенции. Добро се задоволни со субвенциите, добро се ги дават на време. Дават субвенции, не би. Само малку каса тоа некој пат, па добро. Субвенции треба сега да дадат моментално јесната да можеш да си купаш зоб, пример, да купаш зоб, а не се дава пролетта, пример. Може. Еса, дава пролетта субвенции. Сега да дадат јесната да можат си да си купат сточарата зоб, да има да ги храна зима, тоа пролет како излева ки џабе, ви ги дадат субвенции, што ќе дадат. Не треба тоа. Сега треба субвенција. Колку јагниња произведувате може да се да се извадат од едно вакво трло? Од едно вакво трло, но... Зависи колку се овој јагна, дали некои се... Едно 80 гни. 80. И може и повеќе, ако близнат. И повеќе, може ако близнат. Може до 100. До 100 може, ако близнат. Дали сте задоволни од цената на јагнешкото, еве како што го вие продавате? Добро, таа година беше добро, 150 денари беше, но само тешко малку за препсване, кој ќе го произведаш, нема купци баш тога и мора да се основаѓаме ние да ги продаваме. Ние да ги продаваме. Тоа најбитно. Тешко ли е да се чуваат овци и кози? Каде ги пасите? Дали ги чувате цело време затворено? Пасиме тука и пасиме до Кава Дочи и пасиме, караме низ Бајеро, само тоа полите ме кај нас много има сено. Среши много и не смееме полите и пасиме толку. Ти кои сте гризат много они. И много волки има. Што има? Волк.
Волци има? Волци, много има волци. Претерно волци. Како се справувате ли во зима? Нема, има ли тоа ни омака с волци? Само има, не е ли така, низ Баира, ту не са нападнали. Ту обште нема нападно, тука е дека се седми са, обште нема нападно. Колко време поминувате овдека? Дневно? Дневно, са балеки ги пуштаме вече си да бяха. Цел ден поминава, не тук, значи от има работа, треба да дойде и чисте, треба да ги... Да ги дойдеш, да и чистам, да става нос и тал за фарми и одмиси. Не ме ние некоја такова това. Само да си чисте и... А еденја шова цел ден с овците. Вие сте членови на Федерацијата на фармерите. Да. Добивате ли од таму совет? Колку сте задоволни? От кога сте членови на Федерацијата? Јас сам член од Федерацијата, од која е отворена канцеларијата во Струмица. И има добри совети со них. И стално се работаме, што има помош. До сега се задоволен со Федерацијата. Ова сте го наследили како семеен бизнес. Да. Ке го оставите ли како семеен бизнес? Бирочу не да ја оставаме. Ако има заинтересирани старци, ќе оставаме. Ако има, ако нема заинтересирани младите, сега не сакаат. Дека можеме, ние ќе гледаме. Таа генерација младите не сакаат. Што велат? По дома кај вас, што велат? Младите, јас имам едно дете, примам дете, машко, 27 години. Не сака, още не е жена, не сака. Тате ви, како можеш ти гледа, јас не можам вика. Не сакат младите сега у тај бизнес. Не икат младите. Не сакат. Отиван и цел ноги шетат, саба Алекси, тој е тај не, не може да ги пушта овсте. Цел ден ги лежат. И затова ние сме одлучени до дека можем ки ги гледаме. Не ли можеме? Тоа завршува работата. Така, не бива. Убаво ли ви е чувството кога сте тука? Убаво. Тука мислам кога ќе дојдеме, тука ни е најубаво неголи пример да си дома. Тука имаш чист вазух, имаш шот и сака душа. Това има тука. Ут кај ќе фанаш ут пролет од среша, па есанта до гроза, до јабулки, се има минделе, се има какви ви тие бадаме. Се има тука, нема шо нема. Тука супер, само нема млади кадар, млад кадар. Нема кој да. Продавате јагниња, меѓутоа си имате и млеко, си правите. Има си правиме сирен за дома, ранаме, хранаме за дома, име си това најважно. Това не одреш да купуваш да. Твојот пријател ми кажа дека секогаш кога ги пасеш, кога одите на пашња, свириш и пееш. Свирам и пеам, таа ми само ти цел ден сам, си свирам, си пеам, таа ми најткото. И си играм на шпат, таа ми најумилно живот. Во таа работа. А ни пушам, ни пиам. Можам да издржам цел ноќ. Три дена да играм, а да не седна. И која ти е најумилена песна? Најумилена песна? Што си ја пеете? Кога ќе одите на пасење? Зошто си е мајко родила? Thank you.
Француските земјоделци се заканија дека поради зголемување на даноците ќе ги блокираат приодите кон Париз. Двата синдикати од парискиот регион соопштија дека ќе го блокираат Париз за да се слушне гласот на земјоделскиот сектор, кој што е жртвуван, како што велат. Синдикатите велат дека нивните членови се погодени од зголемувањето на даноците, како и од се поголемите барања за еколошки одредби, зголемените контроли и построгите регулаторни механизми. Само 1-2% жители на руралните области во Босна и Херцеговина директно се занимаваат со земјоделие, а околу 600 од нив зависат од таа дејност, покажува анализата во земјата. Босна и Херцеговина е четврта најрурална држава во Европа, зад Црнагора, Ирска и Финска. Американската хемиска и биотехнолошка компанија Monsanto инвестира $1 милион во проширување на погони за преработка на семиња во Турција. Како дел од целокупното зголемување на капацитетите во европските фабрики, оваа инвестиција ќе го зголеми производството во турската филијала на 1,25 милиони пакувања на семиња од досегашните 250 000. Дури 40% од производството се наменети за извоз. Monsanto во Турција е присутен од 1997 година. Истражување спроведено во Велика Британија покажува дека храната која што се фрла го чини секој британско семејство околу 700 фунти или 830 евра годишно. Како одговор, британскиот гигант на супермаркети Теско најави дека ќе ги намали трошоците за речиси 60 000 тони храна од своите добавувачи. При тоа ќе се сопрат и промотивните кампањи и понуди кои ги потикнуваат потрошувачите да купуваат повеќе храна, а потоа таа завршува како смет. Исто така ќе се потикнуваат и производителите кон намалување на штетните производи, подобрување на транспортните патишта на храната и ќе се споделуваат совети за чување на храната со потрошувачите. За да се задоволат потребите од 70 до 100% повеќе храна во следните 50 на години, земјоделското производство ќе мора значително да се зголемува, а поголемиот дел од него ќе треба да доаѓа од зголемена продуктивност, тврди Брајан Гарднер, автор на книгата посветена на прашањата за храната и земјоделството за следните 30 години. На светот ќе му треба повеќе храна, како што расти населението за намалку 30% во следните 3 до 4 децении. А тоа е можно само преку два начина, или да се прошират капацитетите, или да се зголеми производството од истите површини, анализира авторот. Разгледувајќи ги двете опции, авторот на крај заклучува дека најголемиот дел од потребната храна ќе доаѓа од зголеменото производство на постојните капацитети, односно повеќе храна од помали обработливи парцели. Во добра земја тема ни се плодовите кои што таа ги нуди како храна, како лековит производ, меѓутоа и како една естетика што ни ја полни душата. Се чини дека сме на право место каде што ќе побараме совет за она што се вели украсни растенија, дворовите и она што е задоволство на душата на секое домаќинство. Украсните растенија или дрвата што ги среќаваме секаде во природата, кои ги делиме на автохтони видови и алохтони видови, увезени декоративни видови на растенија, секако дека бараат нега. Во есен, негата на растенијата е посериозна отколку во пролет, бидејќи со самото заладување на времето, доаѓа и до уништување на некои растенија кои особено не се прилагодени за овој временски период или се некаде набавени од надвор, од некој топли територии, со самото нивно засадување, не се доволно прилагодени и тие може да умрат. Особено важен периодот, овој, од периодот од 15-ти, од средината на ноември, па до средината на декември, кога се врши заштита и прихрана на растенијата со есенски ѓубриво. Значи, да напоменам, кај нас најчесто се користат 3-15-ки, значи, азот, фосфор и калиум, меѓутоа секогаш е добро да знаат гледачите дека во есенскиот период се избегнува аплицирање на азот во секаков вид на ѓубрето. Значи, постои ѓубрење есенско, особено со фосфор, кој го стимулира коренот да расте повеќе и да биде поотпорен.
азотот пак е направен, се исклучува во есено време. Следно што треба да се направи во овој период е паднатите листови да се собираат веднаш. Затоа што секој паднат лист е извор на габно заболување. Значи почнува да скапува, тука се фаќа габа и може самото растение да се уништи, значи да се префрли грабата на растението или евентуално кај ќе падне на тревата тревата да заболи од габа, па да почне да се прат има едни концентрични кругови и така натаму и така натаму. Значи тоа е околу есенскиот дел, со тоа дали треба да се внимава и на тие увезени што би рекол што не се македонски растенија што не се од ова поднебје или треба на сите растенија да се внимава во однос на додавањето на ѓубриво на заштитата од да на сите, значи без исклучок азотот треба да се исфрли во овој период на сите растенија, а тие што веќе не се прилагодени може на некој начин да се завиткаат, меѓутоа никако со најлон. Никако со најлон бидејќи еве периодот ќе фати сончев ден, па ќе го спури најлонот, ќе се јави внатре влага, па влагата, нели температурата ќе падне после на минус, па ќе смрзне и така натаму. Има специјални средства за заштита на средства, специјален материјал за заштита, така позната грил, тоа е еден тено како платно, се завитко растението, еден слој ја зголемува 5 степени температурата. Во самиот дел кај што е завиткано 2 слоја 10 така натаму. Добро, може да наброиме кои би биле тие еве за дообјаснување, кои би биле тие увезени култури, увезени растенија? Па сите што се увезени и неприлагодени. На пример, еве луѓе слушам дека си носат доаѓаат кај нас секако хорти експерт муштери, си донесов ова од Грција, си донесов од Грција ова. На секое растение му е потребно период на прилагодување. Значи, се што е донесено тие јужни краеви од Италија ги носат или така натаму, тие додека не се прилагодат, да се адаптираат на овие временски услови, треба да се заштитат. Без исклучок. Домашните украсни дрвја, дали околу нив треба нешто посебно да се заштити? Која би била мерката? Па мерка... Или треба да се остават да се навикнат на температурата доколку се млади? Доколку се, значи изборот на садниот материјал мора да биде прилагоден на овие временски прилики што се наоѓаат кај нас, затоа што не можеме се ние бонгавилија да земеме од Италија и да нас ќе смрзне. Затоа растенијата што се по нашите дворови така натаму сите знаеме како се викаат, треба да се види латинското име и треба да се види се отвори интернет температурата на издржување. Значи грешка да се прави со тоа што ние одиме се по одмори, носиме некое растение тука, а тие се од тие медитерански од медитерански услови донесено одека и без исклучок мрзне. Све ќе смрзне додека има периоди, значи има растенија ако се насадат на пролет има до зборам за тие што не се толку издржливи на овие временски прилики. Ако се насадат во пролет, има доволно време да се адаптираат до зимските услови. Меѓутоа, ако се земени, пак ќе повторам, што е многу важно, што се прави најголемата грешка, ако се земени сега во есен и се насаде, значи постои можност да угинат сите, односно да смрзнат, доколку температурата биде ниска. Овој период есента е прилагоден за садење на овошните насади, за нови овошни насади, за овошјето. Дали е прилагоден и за садење на украсните растенија? Да. Ова е исклучително добар период за садење на дрвја, затоа што, еве да кажеме, на листопадните дрва што се, вегетацијата е престаната, значи нема движење на сокови, тургорот мирува, и е сосема, зборувам за период на зборам за садници од кои не се контејнерско производство, значи извадени од земја со топка. Значи моментално тоа е периодот кој треба да се насади затоа што вегетацијата е во мирување. Периодов на оваа промена на клима од топло кон ладно. Треба ли да се преземат мерки да се заштитат и украсните растенија? И кои растенија треба да им се посвети повеќе внимание? Овој период е погоден, меѓутоа е најдобро нели пролетниот период. Погоден е ако еве почнува да ладен период. Со ова што се случуваше сега овој претходен месец со толку топли денови не е баш многу поволно, особено не е поволно за грмушките, бидејќи есенското кроење кое требаше да се изврши малце порано, а се продолжува топлиот период, почнува да растат нови листови, нови леторасли и така натаму. Со самото паѓање сега на температурите, сите нови листови, кои за да е нов, значи мора има содржи највише азот во него,
Значи сите нови листови со зимскиот период кога паднат температурите под нула, бидејќи азотот мрзне, ќе се смрзнат и новите леторасти. Тоа беше се што ви подготви екипата на Добра земја за ова саботно издание. И пред да ви посакам пријатен ручек, да ви посакам и да не гледате следната сабота точно во 11 часот, како и секој вторник репризата точно на Пладне. За вашите коментари, забелешки, желби и идеи, пишете ни на нашата имейл адреса dobrazemja@gmail.com. Имете пријатен ручек. Пријатно.